Оваа порака ќе биде во една моментална ситуација која што за некои од вас ја преферираат да ја променат или пак се на пат да ја променат. Оваа порака ќе биде за секој од вас кој ќе дојде да ја послуша. Дали ќе се пронајде или не, тоа е ваше. Вие го одредувате моментот на превземање енергии од оваа порака. Денеска оваа порака ќе биде универзална порака и ќе биде наменета за сите вас, но најмногу ќе се базира на оние кои што го чуваат своето его сѐ уште во себе. Енергија каде што не даваат простор да се изградат или пак да се отворат. Ова ќе биде универзална порака која што ќе ги зафати сите земјени знаци, дали ќе биде знак, познак, Венера или месечина, но овдека ќе владее една ситуација која што денеска некој со земјен знак, познак, Венера или месечина кој има доминантен земјен знак, ќе биде во можност да послуша оваа порака. Денешната порака е ултимативна порака, универзална порака, која што се надевам дека ќе ви ја промени свеста и ќе ви помогне да исцелите и излезете од вашата гордост. Некој од вас ќе сака да ја допре земјината магија или пак енергија која што некој сака да се отвори, да биде во своја отвореност, да го отвори своето срце, затоа што долго време бил во контемплација, енергија каде што земал длабок здив, енергија каде што преживувал сѐ и сешто. Момент каде што некој од вас ќе биде во енергија да ја скрши отвореноста, едноставно да ја скрши својата гордост и да биде асертивен и да ја покаже својата внатрешност, енергија каде што ќе се пронајде себе си, долго време ќе биде погледан во себе си, ќе биде во енергија дека гледате во себе си, за да отпуштите стар принцип на размислување, на соживување или пак можност каде што вашата емотивност ќе биде поголема од вашата гордост и егоистичност. Енергија каде што само со отпуштање на овој проблем, вашата асертивност ќе биде зголемена, ќе биде во енергија да почувствувате магијата на земјата, да знаете дека чекорите, да знаете колку импулс ви дава оваа енергија, енергија која што сѐ ќе биде различно. Денес некој ќе дојде на ова читање и ќе се препознае, ќе биде во енергија дека долго време бил во контемплација, во сам себе, кој не искажувал емотивност, не изговарал никакви говори или пак зборови, енергија каде што бил во своја енергичност или пак горделивост, енергија каде што денешните тарот карти ви откриваат еден магичен момент, каде што универзумот, и затоа оваа порака ќе биде универзална за некој од вас кои што денес треба да го направите овој момент, е да скршите својата гордост, својата зачауреност, да бидете во момент на отвореност, да земете емотивност и да бидете во рационалност, енергија која што ќе треба да отпуштите стар принцип на уверување или пак да бидете во енергија на ослободување, стар принцип на размислување, на егоистичност и да бидете во енергија да бидете во можност да ослободите сѐ она и што ве кочело. Енергија да не бидете сам во себе или пак себичен во вашата егоцентричност, туку да скршите вашата горделивост и да бидете во отвореност, за да се ослободите од старите принципи на донесување битни и важни одлуки во вашиот енергетски дел, да превземете можност да бидете во ваша енергичност, да осетите емотивност, за да бидете во можност и да пружите емотивност. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!